Цела вечер талкал по одниците на скопските болници за да дознае каде е неговиот син и дали е жив. Таткото на Селам Реджепи немаше никаква вез за неговиот син. Се смирил кога на списокот на починатите не го прочитале името на синот. А денес, 20 часа по несреќата, дозна дека неговиот син е евидентиран со погрешно име и е хоспитализиран во болницата 8 септември. Врамишен дери мора ди, ние дис ди. Кунифар леми, кунифар. Кени приднете спитали? По, дерин фунт. Морам лајм ќе ска дарен десену ка лајме кошен и пам ќе на кон на листене е за декорове пак ќе цу што информатичар што понан прни фирм американ ју ка фуч што дет прн пун а по што што дет од тонте ме кето да вас ме вите. И денес кавака изгледа одниците на градската болница 8 септември. Родители, роднини, пријатели ги слушаа имињата на нивните роднини за прв пат по нивното хоспитализирање во оваа болница. И Јусуф Сефули вчера бил хоспитализиран во болницата 8 септември. Неговиот татко, Азер Сефули, вели дека со синот се слушнал по телефон и дека тој се наоѓа во добра состојба. Уне иша тупо, но мон ветам мерта јо пи шокот го шта ти иша му се дјали неки мендеше, еве rrugët ishin blokuta, kina erdhën kara dusha, orientimin policia në dha vetëm kanion, atje u bo gushve mëve, edhe nicëm kara dusha, kur edhem këto në të s'kishim informata diri sa dul njëni me listë në shembu. Ai ka qënë të këthi për këshpia, është viti parë arkitektura, në zënës është. Инаку во оваа болница се хоспитализирани 37 пациенти, 4 се на интензивна нега, а 33 се во стабилна состојба.